ВМРО-ДПМНЕ е исправена пред сериозен предизвик на кој начин и со кого ќе формира новата влада, тврдат поранешните собраниски спикери Тито Петковски и Стојан Андов. Првиот председател на Македонскиот парламент вели дека Дуи како единствен партнер на ВМРО-ДПМНЕ сега е на два ума дали да влезе во пост изборна коалиција. Дополнителни поместувања во соодносот на пратениците може да донесе евентуалното прегласување доколку ДИК ги прифати приговорите од СДСМ и БЕСА, вели Андов. Според него, стабилна влада со ваков пратенички соодносе е многу тешко да се направи, затоа голема е веројатноста за нови парламентарни избори. Сега нови избори, ако има, ја мислам оти како джавол од црква ќе бега ВМРО, особено Груевски, да нема нови избори. Така да, затоа што он не може да ги повтори овие резултати сега што ги доби, иако сега се многу лоши за него во однос на состојбата која беше пред тоа. На новите избори сигурно е дека ќе доживее убедлив пораз. И тоа не е чудно да се покаже како нужност, бидејќи влада која сега може се нам донесе, ќе биде внатре блокирано, што во владата, а во парламентот уште еднаш и тешко да може да се постигне некој резултат во решавањето на вистинските прашања на кризата. Тито Петковски, кој беше собраниски спикер во периодот од 96-та до 98-та, смета дека доколку Дуи прифати да формира влада со ВМРО-ДПМНЕ, се изложува на многу сериозен ризик и можно распаѓање на партијата на следните локални избори. Јас верувам дека здравиот разум налага партиите кои што сакат да растат, кои што не сакат да блеснат како метеорити да се изгаснат, дека мора да бидат на една страна во овие избори. Значи, опозицијата комплетно, а Дуи ако сака и натаму да паѓа, нека се дружи со ВМРО. Но мислам дека и таму ќе превладнува здравиот разум и здравите сили. Според Андов и Петковски, во текот на оваа недела полека ќе се разјаснува политичката слика во Македонија, бидејќи се чека на Државната изборна комисија дали ќе ги прифати или не приговорите од политичките партии и дали ќе има промена на пратеничкиот сооднос меѓу партиите.